20 титири за 5 километри од експресниот пат Штип Радовиш се изградени, а употребата денеска не ја најави премиерот Зоран Заев. Денеска граѓаните ќе можат да патуваат по експресниот пат Штип Радовиш, кој е комплетно завршен со должина од 23 километри 560 метри од клучката Штип Југ до Бучим. Според министерот за транспорт и врски Благое Бочварски, изградбата и квалитетот на градбата на овој пат се поинакви од досегашното искуство. Овој експресен пат е дел од државната А4 рута, започнувајќи од граничниот премин Блаце, преку обиколницата Скопје, новиот автопат до Штип и преку овој експресен пат се поврзуваме со Струмица и соседна Бугарија. На тој начин добиваме брза и ефикасна патна врска во целиот југоисточен регион. Напоредно со завршувањето на првата тече и втората фаза од изградбата на овој пат, потенцираше Заев. Веќе се работи на втората фаза од изградбата на експресниот пат, кој опфаќа на две подделници, од Три Чешми до Штип Југ и од Бучим до Радовиш. Експресниот пат Штип Радовиш е од огромно значење за економијата на целата држава и регионот, но особено за граѓаните од најблиските општини. Со спој на патниот правец Штип Радовиш со автопатот Миладиновци и Свети Николе Штип се овозможува комуникација со регионот надвор од државата и пошироко. Исто така, со изведбата на овој пат се скратува времето на патување, сообраќајот ќе се одвива побезбедно, а ќе се намалат и трошоците на учесниците во сообраќајот. Вкупната должина на експресниот пат Штип Радовиш ќе изнесува 40,6 километри. Државата ќе ја чини 60 милиони евра, а финално треба да биде завршен до септември.